СДСМ пред изборите ветуваше минимална плата од 16.000 денари и еве гледаме дека ги измамија граѓаните. Вчера рекоа дека ќе започнат со минималец од 12.000 денари. Разликата од ветеното до најавеното за реализација е 4.000 денари помалку за минималната плата. На 26 ноември минатата година, заменик претседателот на владата Радмила Шекеринска изјави: „Во нашиот план за живот во Македонија предвидуваме зголемување на минималната плата за сите работници низ целата држава до износ од 16.000 денари.“ Затворен цитат. Зоран Заев, цитирам: „Наша цел е минимална плата од 16.000 денари.“ Затворен цитат. Овие 16.000 денари се претворија во само 12.000 денари и ветување за скалесто зголемување. Дополнителна лага е дека ќе давале поддршка на компаниите. Тие велат, минималецот ќе се зголемил затоа што владата ќе давала поддршка до фирмите од 1.500.000 евра, а наредната година тоа ќе се преполови на 750.000 евра за компаниите. При тоа не објавија како ќе се делат тие пари. Дали тие пари ќе завршат само за подобни фирми и компании на власта на СДСМ, што отвара нов сомнеж за малверзации и сомнителни сделки на владата. Граѓаните се измамени, но не го добиваат она што им беше ветено.